очитувани присутни. Во интерес на времето ќе има едно пократко обратење во смисла да се кажат и основни работи за статусот на евреите во Македонија и исто така на статусот на евреите во Османската империја. Ќе почнам со еден многу важен датум во еврејската историја. Тоа е 1492 година, кога доаѓа до тој голем екзодус, миграција, протерување на шпанските евреи. Што е сега, што е интересно, мене што ми беше интересно како историчар, кога го истражував ова, зошто во 15-тиот век еврејскиот елемент бега од една христијанска, католичка држава во една муслиманска држава. Интересно е тоа да се спореди затоа што во тој историски период, 15 или 16 век, иако Османската империја е на врвот на својата мод, доколку ги гледате работите од еврејска гледна точка, многу потолерантен е исламот во тој историски момент, отколку католицизмот. Затоа и најголемиот дел од протераните евреи од Шпанија доаѓаат на територијата на Османската империја, а со тоа и во Македонија. Е сега, чисто да се види за... ќе објаснам за статусот на евреите, каков е статусот на еврејското население во рамките на Османската империја. Во рамките на Османската империја, еврејскиот елемент се наоѓа во поповолна положба во споредба со нивните сонародници во европските држави, зборувам се, значи, 15, 16, 17 век, да имате представа. Османската империја не била турска национална држава, туку исламски калифат, кој во согласност со шеријатската државно-правна теорија, бил уреден како верска империја, во која не постои национален концепт. Токму поради тоа, сите поданици биле третирани исклучиво како припадници на религиозни групи, но не и на етнички заедници. Муслиманите представувале рамноправно обединет државотворен народ, без оглед на своето етничко потекло. Сега, на Балканско ниво се преформуваме. Денешните народи од Балканскиот полуостров за време на Османската империја сочинувале така наречени милети. Зборот милет потекнува од персискиот јазик и го означува она што во западната цивилизација се нарекува нација или народ и се однесува на христијаните и евреите како верски заедници. Османлиите им дозволиле на овие малцинства слободата не само да практикуваат својата религија, туку и поширока слобода да се управуваат себе си во чисто внатрешни работи со посебни законници и судови. Во овие рамки на управата на милетите се решавале споровите околу наследствата, браковите, разводите, како и собирањето на некои даноци. Како религиозни заедници, милетите биле под заштита на муслиманската врховна власт. Било вообичаено милетите своите внатрешни односи да можат да се ги уредуваат според собствените закони. Најкарактеристична специфичност се состојала во тоа што милетот немал никаква посебна територија и што бил одреден само со припадност кон религијата. Членовите на милетот имале слободно движење од целата Османска империја, но останувале припадници на нивната религиозна заедница. Иако Османската империја била можна толерантна и ги прифатила прогонетите евреи и на незината територија не се организирале погроми како во европските држави, сепак понекогаш од највисоко место доаѓале некои ограничувања или забрани за евреите, ќе ги наведам примерите, например, сега, значи, на евреите било забрането да поседуваат робови, како и да заработуваат од трговија со робови. Меѓутоа, оваа забрана не била почитувана, затоа што од трговија со робови многу се заработувало. Кога станува збор за робство кај евреите, значен е фактот дека многу евреи кои што биле одведени во робство и потоа продавани како робови на пазарите, истите тие биле откупувани од нивните сонародници евреи, па и оттука нивно присуство во нивните домови. Исто така, голем број на евреи кои примиле ислам и биле робови, по нивното откупување од страна на нивните сонародници, повторно се вратиле во својата првобитна религија, во јудеизмот. Најинтересно е тоа што скоро сите заробеници, па и христијаните, посакувале да станат робови кај евреите, зашто согласно средновековното еврејско право и Моисеевите закони, лице кое робувало на еврејин 6 години, задолжително требало да биде ослободено на 7-та година од својот Господа.
Се разбира, робот требало да премине во еврејска религија, но на седмата година робот, откако се ослободува, можел да замине за својата земја и при своите близки. Меѓу ограничувањата на евреите го одбележуваме нивното скратено право во слободното обновување на своите храмови, синагоги. За поправка на синагогата евреите морале да бараат одобрување од султанот. Одобрување обично добивале, но секогаш дозволено со строго почитување на поранешните дименции во ширина, должина и висина. По извршената проверка на храмот, евреите морале да викнат комисија што сами ја плателе, која требала да изврши убит на лице место дали синагогата е во поранешните дименции. Доколку се докажало дека храмот бил поправен надвор од старите дименции, истиот се урнувал. Во елот на забраните за евреите спадува и нивното живење покрај джамии, медреси, текиња, амами. Исто така на евреите им било забрането да им продаваат вино на муслиманите, затоа што според муслиманската верска книга Корана, на муслиманите им било забрането да пијат, ако бил најден пиен муслиман, секогаш за евреите се создавале непријатности, прогони, следување од власта, која често ги обвинувала евреите како божен тие да ги стимулираат турците да пијат вино, а со тоа да не ги почитуваат повелбите на Корана. Една од формите на притисок на исламистската администрација врз еврејското население представува и процесот на исламизација. Кога станува збор за македонските евреи, најголемиот бран на исламизација бил спроведен во втората половина на 17-тиот век како последица на делувањето на лажниот месија Шабатај Цви. Разните ограничувања, забрани, чести награди, понижување ги ставале евреите во градини од втор век, впрочем како и сите што не биле муслимани. Сепак животот на евреите во Османската империја бил многу поподносли во споредба со положбата на нивните сонародници во повеќе европски држави. Впрочем, и таа состојба се променила со ликвидирањето на Јаничарите во 1926 година. Со донесувањето сега во рамките на периодот на реформите во Османската империја се подобрува постепено се подобрува положбата на еврејската заедница. Со денесувањето на Дюлханскот хати шериф во 1839 година, на евреите им било дозволено да сведочат во судовите, ова право до тогаш го нема. Било укинати конфискациите, исто така и присилните казни, и на евреите им биле признати сите граѓански права, како и на турците. Од друга страна, ако гледате од аспект на обичниот подани граѓанин во Османската империја, ка обичните луѓе, сите овие декларации не довели до суштествени промени во социјално-економскиот живот кај евреите. Сепак, во секојдневниот живот се случувале разни прекршувања од страна на османската власт, поточно од луѓето кои биле близки до власта и ги застапувале конзервативните сили во рамките на Османската империја. Со донесувањето на султанскиот хати Хумајун, значи тоа е нова реформа во рамките на Османската империја, 1856 година биле потврдени сите привилегии и граѓански права за сите османски поданици, па и за евреите. Сите овие привилегии биле формални, ако не би имал полза, тоа биле побогатите евреи, кои имале можност за уште побрзо богатене, што отворило пат за развој на индустријата во Македонија. Сега во рамките на бидејќи се наоѓаме во Штип, чисто да спомнам неколку работи кои се во османски, кои се наоѓаат во оваа временска рамка во периодот на османското владење. Еве нешто за училиштата на Еврејската алијанса или на Француски алијанс Израелите универзел, која во 1910 година во февруари отворила училиште во во Штип. Оно што е карактеристично за Штип е дека пред 1910 година еврејските деца учеле во еврејско училиште или на Лабино, сега не знам дали правилно изговор, Ла Скола Джудеа. Иако нивото на тоа училиште не било високо, децата ги стекнувале наосновните поими за Светото писмо, знаеле да читаат на хебрејски јазик, да пишуваат на и да читаат и да пишуваат на јазикот Лабино, и изучувал еврејската историја, турскиот јазик и друго. Би можело да се рече дека нивото на нивното знаење било поголемо од нивото на знаењето на децата од другите нации.
Во февруари 2010 година Римска италијанска отворила свое училиште во Штип, при што во првата генерација во училиште учеле 87 момчини и девојчини. Али еврејската италијанска многу помага во училиште, бидејќи финансиската состојба на еврејската земјица во Штип била прилично тешка. Во 1911 година во Штип имало 95 ученици, а во 1912 година имало 97 ученици. Треба да се нагласи дека во тој период продолжува активноста на еврејското училиште од предходно. Благодарение на действувањето на училиштата на Еврејската алијанса при искорената на писмеността меѓу еврејското население, во споредба со муслиманското и христијанското население, процентот на евреи аналфабети бил многу мал и уште некои податоци за присуството на еврејската заедница во Штип во 19-тиот век. Интересно време, тоа значи во средината на 19-тиот век според пописниот дел 1844-1845 година во Штип имало 43 еврејски домакинства. Потоа има податоци од пописот од 1881 година, според кои во Штип имало 250 евреи и 260 евреи. Овде треба да се нагласи дека се до крајот на 19 век, кога се спроведува попис во Османска империја, се попишуваат само мажите. Така што од крајот на 19 век имаме некоја представа не само за еврејската заедница, туку воопшто колку има мажи, колку има жени. Предходно може само да се проценува. Значи, податок продолжува. 1893 година во Штип живеа 267 евреи и 274 евреи. Значи, сега и завршуваме со податок. Последните години во 19 век во Штип 60 кути биле еврејски, имало околу 800 евреи во Штип. И на крајот, во 1912 година податок дека во Штип имало околу 500 евреи. Ова ќе го завршам, значи моето изнаде ќе го завршам со зборовите дека евреите представуваат нерасмени дел од македонската историја, а проучувањето на нивниот живот во периодот на славинското владење во Македонија представува значен сегмент во изучувањето на минатото на еврејската заедница во Османската империја. Ви благодарам на вниманието.